Јесенскиот бран на новозаразени може да донесе наплив на пациенти во најголемата болница, 8 септември, а таму инфектолози речиси и да нема. Врз тројца падна најголемиот дел од товарот, кој заедно со специјалистите по интерна медицина од март па наваму, секој ден се борат со вирусот. Последната информација од градската болница е дека доктор Патриција Каламарас, која беше раководител на ковид центарот, го напуштила јавното здравство. Директорот Костов вели дека таа се уште е вработена во 8 септември, а дали ќе остане кај нив зависи од самата докторка. Новост е тоа што од Министерството за здравство веќе има согласност за вработување на кадар во градската болница. Патриција, докторката како раководител на ковид центарот уште од почетокот на пандемијата го земаше приматот, значи да кажеме раководната улога во лекувањето, меѓутоа најзначајниот дел, значи за лекување на сите овие пациенти се специјалистите по интерна медицина, што кај нас ги има по поголем број, значи се околу 40 специјалисти по интерна медицина во најразлични области од интерната медицина, сите бе се активно вклучени. Значи од Министерство за здравство веќе добивме согласност да вработиме 30 медицински сестри. Значи конкурсот еве да кажам нели предвремено дека ќе биде распишан после празникот и набрзо ќе бидат вработени 30 медицински техничари. Во моментов во градската општа болница хоспитализирани се 42 пациенти со ковид и сите се со тешка клиничка слика, дишејки со кислородна поддршка. Тројца се приклучени на респиратор. Капацитетот на болницата е 55 кревети, меѓутоа секојдневно се испишуваат пациенти и се одржува рамнотежата, информира Костов. На инфективната клиника во Скопје бројката постојано се движи до стандардната бројка на хоспитализирани и покрај зголемувањето на бројот на новозаразени. Подготвена е и монтажната болница. А во моментот не е значено промената состојбата на бројката, таа се движи околу 84-5 пациенти, но не значи дека за ден-два тоа нема да се промени. Првиот момент кога тоа ќе треба да се случи, ќе пристапиме кон отварање и отпочнување на работата на монтажната болница. Она што треба секој еден од нас да го размислува и да го применува е да не го отвориме капацитетот или да што подоцна го отвориме капацитетот на монтажната болница. Додека во целата земја расте бројот на заразени, болниците во Прилеп, Струмица, Куманово и Велес се полни со пациенти со ковид. Новите пациенти се препраќаат во болниците во Кавадарци и Кочани.